Почитувани, денеска повторно младите се во фокусот на владата. Денеска испраќаме јасна порака. Македонија повторно инвестира во младите. Наместо празни ветувања и политички маркетинг, младите добиваат вистинска и конкретна поддршка за работа, сопствен бизнис и кариерен развој. Со доделувањата на решенијата за самовработување од страна на претседателот на владата Христијан Мицкоски, на младите во Македонија им даваме јасна насока, мотивација и можност за успех. Мерката во вкупна вредност од 40 милиони евра, со која ќе се помогне на повеќе од 16.000 невработени лица да се вработат и да креираат додадена вредност во општеството, е дел од јасната стратегија на оваа влада да изгради силна економија со силни и независни индивидуи. Од вкупно 6045 апликации, што е рекорден број, 3296 се за лица до 29 години. Факт што радува. До сега се издадени 2916 ваучери за изработка на бизнис план, а оценети се 2681. А од нив 1140 се за млади до 29 години. Ова сериозно говори за вратената доверба на младите и препознавањето на искреноста на институциите. Дополнително за ова доказ е и фактот што решенијата се доделуваат на јавен и транспарентен начин, за разлика од порано кога никој не знаеше каде завршиле овие пари и кој ги добил. Разликата од минатото е евидентна. Со искрена заложба и директна поддршка на премиерот Мицкоски, младите не се оставени заборавени сами на себе. Напротив, тие се во центарот на сите случувања, носители на промените, двигатели на развојот, генерацијата која ќе ја води Македонија напред. Додека другите зборуваат за иселување и апатија, ние работиме на останување и успех во Македонија. Додека тие шират песимизам, ние отвораме нови врати и можности. Нашата цел е јасна. Македонија да стане место каде сите сакаат да живеат, да работат и да создаваат додадена вредност. За нас, за нашите предци и најважно за генерациите кои доаѓаат по нас. Ви благодарам на вниманието.